Одложен завршеток од новогодинешното Штипско културно лето. Имено на станите требаше да завршат вечерва, но со премиерата на представата Крилја не се става крај на Штипското културно лето. Директорот на Дом на култура Ацо Шопов Штип Горан Трајков вели дека причините за одложување се продуценски објективни. Одложено е од објективни причини, продуценски причини при реализацијата на оваа представа и беше и затоа поместено за да се со цел да имаме подобро представување ние како куќа и пред граѓаните. Не секогаш можеме да бидеме целосни во својата работа, но кога стигнеме некаде до некоја одредено мислење дека можеме да излеземе, излегуваме. Затоа и го поместивме датумот за да може да биде во петок премиерата во рамките на Штипско културно лето, е оваа представа Крилја, во продукција на Националната установа за култура Ацо Шопов во Штип, под спонзорирана, значи, е дел од програмата за работа на Министерството за култура, која што е усвоена за 2020 година. За наредната недела предвидени се уште два настани за во среда и петок, што значи дека Штипското културно лето ќе заврши на 6 јули. А она што е друго, остануваат уште два настани кои што ќе треба да ги реализираме, а тоа е следната недела, имаме 35 години од творештото на Трајче Кацаров и промоцијата на Сум Спесанијото, која е посветено на 100 годишнината од Блажи Конески, со ова го финишираме и се затвара Штипското културно лето. За следните два настани ќе бидат среда и петок. Штипското културно лето е една од најстарите манифестации кои се почитуваат и негуваат во општина Штип, а годинава беше неговото 30-то издание. Штипското културно лето започна на 26 јуни годинава.